Жител на гостиварското село Дуф вчера попладне пријавил кражба на икони во селската црква Света Богородица. Од полицијата информираат дека крадците одзеле 6 до 7 постари икони со непроценлива вредност и 1000 денари во различни апоени. Крадците во периодот помеѓу средата и четвртокот насилно влегле во ова православно светилиште, ги зеле вредните работи и заминале. Полицијата подигнала траги за вештачење и презема мерки за пронаоѓање на сторителите. Вчера вечер околу 22 часот, полициски службеници на СВР Тетово пријавиле две 22-годишни момчиња од Жилче и од Тетово, кои биле затекнати во возило Југо, во близината на Тетовскиот спортски центар. При нивниот преглед, во десниот джеп од јакната на жилчанецот, пронајдени се 4 зиперкесички со непозната тревкаста материја и еден опушок од цигара, кои се одземени и ќе се вештачат. Двајцата се приведени. Разговарано е со нив, пошто се пуштени. Од полицијата информираат дека по целосното расчистување на случајот, тие ќе се соочат со соодветен поднесок.